Јавува Алфа 100, јавува Алфа 100, до сите тимови на терен. Се трага по бело БМВ X5 со непознати регистарски таблици. Лицето е маскирано и најверојатно вооружено. Возилото се движи по Џон Кенеди кон Цветан Димов. Таму каде што другите застануваат, ние тргнуваме, единица интервентна, нема повлекување, храброст, гордост, закон и ред, стои мирно, интервентна е на терен, следи ред, ЕИП, ЕИП, ние сме првата линија, правиме штит, ЕИП, ЕИП, за Македонија ред и мир. Кога неправдата владее, нема закон ни пред ни потоа, тука сме ние, ред да воведеме точка. Документи на ум, без паника и збор, интервентна полиција, тоа е храбар збор. Секој чекор мерен, секој потег план, ние чуваме народ, не играме стан план. Во униформа тежи клетва стара, за правдина, чест и татковина бара. ЕИП, ЕИП, тука сме ние за граѓаните сите. ЕИП, ЕИП, за криминалот отворена рана, без милост и ситни игри. Обука без компромис, реакција брза, кога светот се тресе, ние држиме врска, нема бегство од одговорност, тоа е став. Редот го чуваме, тоа ни е прав. Честа на грб, гордост кон градите, државата дише низ нашите чадори и патеки, единка не сме, ние сме тим. Македонија прва, тоа е Рим. ЕИП, за Македонија дишеме сите. ЕИП, ЕИП, за Македонија живот даваме, браќа, обединете. Извинете сите што на второ место ве ставам, ама за Македонија живеам, за неа живот давам. Ние сме ѕид кога бурите рушат, ние сме ред кога улиците душат. Нема страв во очи, само верба и чест. Ние сме закон, ние сме глас на народот, чест. Каде што другите запираат, таму ние тргнуваме. Интервентна, брат, ние не се двоумиме. Храброст, гордост, закон и ред. Интервентна, таму каде што други застануваат, ние продолжуваме. Тие се првата линија на одбраната. Обучени да реагираат ефикасно и без компромис. Секој чекор, цел на мисијата. Газиме цврсто кон целта. Интервентна, закон и ред. Уште една успешна акција на интервентна полиција. Денеска беше лоцирана и сузбиена организирана криминална група. По добиени сознанија и по кратка потрага е приведено лице по кое се трага со централна потерница заради издржување на долгогодишна казна затвор. По претходно добиени информации, Единицата за интервентна полиција лиши од слобода три лица, кај кои при преглед е пронајдена поголема количина разновидна опојна дрога.